Значи, законот за спречување на корупција, но и судир на интереси, е многу дециден, членот 51, кажува дека вршител на јавна функција не може да воспостави, односно правното лице каде што е вршителот на јавна функција, не може да воспостави деловни односи каде што тој има фирма во негова собственост или во собственост на негови блиски лица. Во таа насока одеше и нашето сопштение. Мислам дека тој ако толку сака да руши, има, законот му дава можност сам да се сруши, не мора на тендер да се јавува. Нели? Но, доколку се јави на тендер, односно се јавил веќе на тендер, општината веќе треба да го дисквалификува, бидејќи тој е во судерни интереси.